инициатива, значи ја подигнавме ми во Кишани, петиција за поништување на одлука за распишување на тендер. Стоп за сеќа на шумите во Атарот на село Октиси. Почитувани граѓани на село Октиси, време е да го дигнеме гласот на разумот. Време е да му кажеме стоп на уништувањето на нашето најдрагоцено богатство шумите. Ние како Октишани ве подсетуваме дека Октиси е една најстара населба во Струга и Струшко. Низ Октиси минувал патот Вија Игнација, остатоци од патот се зачувани во нашиот дел, во Атарот на село Октиси, во Оджови Кутли, кај што е сечата на дрва. Над Октиси, место викано Вајтос, има археолошки локалитет староримска тврдина Вајтос. До тврдината се доаѓа на преку патот на Порта. Тој пат моментално се уништува. Пристапот до Оджови Кутли преку Каштиште, од север преку Јаблан, од јужната страна, на југ, од Јаблан се наоѓа Беличка река, од изворите, значи, кај што земаме вода, која го дели синурот на село Октиси до село Вишни. Е на тој потек и преку таа горна Октишка краста, преку Јаблан и Капалец пат се до Оджови Кутли се пробива пат со цел овозможување на сечата на дрва во Октишката шума, дап и бука. И тоа со головсек, значи све комплетно. На истиот тој потек, лево од Јаблан па се до Свети Климе, тече река од таму, од местото од Чинар, значи селово се снабдева со целокупна вода, значи ми немаме друга вода, освен таа вода. Целиот овој терен од крстено ерозивно потекло, што значи дека е голема опасност од клизишта одрони, губење на изворите во целост, загуба на водата за пиење. А тоа значи физичка смрт на населбата Октиси. Е токму тоа ние си го штитиме. Го штитиме нашето право на живот, наспроти оние кои за осарување на гол профит ги загрозуваа животите на нашите деца, нивното право да дишат чист воздух и да пијат здрава вода. Зарем 2500 метри кубни дрва се поважни од животите над 5000 жители. Е токму поради тоа не даваме да ни се пустоши шумата, не даваме да ни се земи воздухот и водата. Стоп за сечата на шумите во село Октиси. Кој ви сечи? Кој доаѓа да сече? Тоа го сечи македонски шуми, значи тие го пробиваат патот, па после тоа го даваат на тендер, го земаат приватни фирми. Тие, значи, ние не се буниме за земја, значи, за Македонија пат, што овој македонски шуми што го пробиваат патот, ние се буниме за фирмите што го земаат тендерот. На тие фирми контрола никој нема. Значи, ни македонски шуми, ни полицијата, никој не може да ги контролира што, како и. Колку е до сега опустошена планината? Значи, пред две години опустошена ни е планината. 100%. Значи, од 100%, 50% веќе пред две години го исекоа, сега дојдоа да го сечат и остатокот на шумата. Се жалете ли до сега? Се жалевме, никој не преземаше иницијатива, мерки, значи, вакви мерки никој не преземаше. И сега решивме ние да се преземе на наша одговорност, на наша дака, да се штопират. Во најдобро сложен рок. Значи вие барате контролирано да се сече, контролирано сече. Нема, да значи ти нема никакво сечење, никакво сечење, никакво контролирано. Значи македонски шуми да не вршат сечење. Ништо, значи тој пат значи машината слободно се повлечат, тој пат значи да се стопира таму да не ништо да не се презема таму. А бе друг него ги кажа нешто, само ја презема. Јас сум Енис Мелмедовски, преседник на местната заедница на Октиси и ја има цела поддршка Октишани од мене се што треба. Јас стојам прв. Јас сум бил таму горе на терен, значи имавме две локации од кои дали намерно или ненамерно предходно се опожаруваат, па после тоа се експлоатира. Тоа беше случајот со Боровата шума, па во 2016-та горе со Буковата шума. Значи таму имаше проект за расчистување на патот и покрај патот, па покрај тоа се исече уште еден голем дел од шумата. Значи ние повеќе нема да дозволуваме никаква сеча во нашето село. Значи, имаме три барања. Првото барање, повлекување на целокупната механизација од нашето место, нашиот синор. До понеделник тоа да се случи. Второ барање, значи, да се поништат сите тендери што се распишуваат во нашето село за сеча или сличен геноцид на нашата природа.
По трето, барам од државата и сите надлежни министерства да превземат било какви мерки за што побаргу прогласување на Јабланица за национален парк, се со цел да немаме повеќе вакви проблеми и опустошување и геноцид на нашата природа. Ви благодарам. Браво! Од населба Воктиси, 61 година имам. Целта ми е да кажам, односно најнапред да ви се заблагодарам вас на средство за информирање, кој ќе најдовте време да не посетите и да видите фактички малиот дел од тој пусто што е во моментов. Инаку, да напомнам дека ова е трет вид на пустош, односно геноцид што го прават врз нашата шума. Пред десетина години, иначе да напомнам дека јас сум пензиониран припадник на Министерството за внатрешни работи, пред десетина години направе пустош, односно голосек на место викано лево наша целата красна, значи каде што постои горова шума е упустошено скроз, почнувајќи од местноста викана Поповските, па се до границата на Долна Белица долу. Втора, тоа е во па не можам на стручно да се изразам да решам, меѓутоа целата шума што беше на посадена, значи е пресечена, не беше дали намерно или ненамерно, заклучете самите вие, беше прво изгорена, не беше целосно изгорена, меѓутоа дел македонски шуми направи целосен, значи голосен. Втора работа, како што спомна и двајцава претходни говорници, се направи голосек пред 2-3 години на место викано Ризиште, каде што дури имате историски локалитети, да не се повтара претходно, што ви кажа и представников на местна земница. Така да, не знам што сега. Сега сакам еден апел до Министерството за екологија, бидејќи е загрозено основното човеково право, правото на живот, и до Министерството за водостопанство и шумарство на Република Македонија, односно Северна Македонија, да си ги преземат сите необходни мерки доколку е издадена дозвола да се престане, а доколку не е издадена да не се издава. Формално правно сакам да кажам дека македонски шуми веројатно го покриваат тој дел со на начин што изготвуваат на петгодишни, тригодишни, двегодишни или едногодишни планови, со кои што во тековното работање го наметнуваат тоа сечење на тоа. Дојдов не колеги барев иницијаториве пренесла на еден состанок овдека дека пред еден известен период, мислам дека во саботата беше, после нашето излегување на лице место, отидоа со представници на ШПП Јабланица во Струга и тие го видоа отпорот и на некој начин сакаат да попуштат со образложение дека добро нема да вршиме голосек, бидејќи според стручно мислење на шумарски инженери, наводно дека шумата дабова требало да биде голосек, во спротивно имала негативни ефекти врса земјата и така натаму. Јас не сум стручнак за тоа да се изразам. Што планирате понатаму? Понатамошни мерки ми е бараме, значи до 26 април кога завршуваат вториот круг на изборите, ова прашање да биде правно регулирано. Доколку не биде правно регулирано, ќе се координираме со нашите да речеме со граѓани, со представници од нашата диаспора кои што ги има во огромен број, да речам 3/4 се наоѓаат на надвор од населеното место и со сите релевантни фактори. Не сакам да упатувам апел до политичките партии кои што се носители на власта или кои што се во опозиција заради спречување на ова зло. Мислам дека со ова е кажано, не сакам да се сватиме дека држам некој митинг или политички говор, сакам да упатам уште еден апел до сите. Ова е наше богатство. Нема да дозволиме, уште ова и ќе завршам. Од три страни сме опколени со краски, останато е само еден дел и тоа од западната страна. Уште тоа, ако не го исечат, нека ни ги спремаат гробовите. Се извинувам за последниот израз. А колку да се проценти од шумата исечена на Јабланица? На Јабланица, на делов од Октиси, значи, ако се вратиме на периодот, јас сум 61 годишен, значи се сечеше континуирано, меѓутоа согласно некој имаше норми и прописи. Зборам за пред 20-25 години. Во последно време овој грабализмов од кога дојде на власт, не можам да ви кажам колку мислам дека колку што се може толку се сечи. Еве за нашиот дел да речам 100% исечена е боровата шума, е 100% исечена. Тоа колку години трае? Во континуитетот трае сега последниве 4-5 години веќе све. Ма сакат се брај последниве години. Може да кажеш, сакаш?